Свети Архангел Гаврил. Овој голем Архангел Божи се празнува на 26 март. На денешниот ден пак се слават и се чествуваат неговите јавувања и чуда низ историјата на човечкото спасение. Се тврди дека оваа слава е востановена прво на Светагора во 9 век за време на царевите Васили и Константин Порфирогените и за време на патриархот Никола Хрисоверк, а по повод јавувањето на овој Архангел во една келија во Кареја, каде што со прстот по камен ја испајшал песната на Пресвета Богородица «На вистина е достојно». Поради тој настан, оваа келија и до ден денес се нарекува достојно. Во врска со ова се споменуваат и останатите јавувања на Архангелот Гаврил, како јавувањето на Мојсеј кога овој го чувал стадото на Јотор, во која прилика тој му соопштил на великиот Божи избраник како е создаден светот и сето останато, што Мојсеј потоа го запишал во книгата Битие. Јавувањето на пророкот Даниил и соопштувањето на тајните на идните царства и доаѓањето на Спасителот. Потоа јавувањето на светата Ана и ветувањето дека ќе роди ќерка, преблагословената и пречиста Дева Марија. Многукратното јавување на светата Дева додека таа престојувала во Ерусалимскиот храм. Јавувањето на првосвештеникот Захари и соопштувањето за јавувањето на претечата Јован. Потоа казнувањето на истиот со немост затоа што не поверувал на неговите зборови. Потоа јавувањето на Дева во Назарет и соопштувањето на благовеста за зачнувањето и раѓањето на Господ Исус Христос. Јавувањето на праведниот Јосиф, јавувањето на пастирите во Витлеем, јавувањето на самиот Господ во Гециманската градина, кога тој го крепел Господа како човек пред страдањето. Јавувањето на жените мироносици и многу други чудотворства. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум.